Добар ви ден, добри луѓе, или среќен ви ден, среќни луѓе. Екипата на Алфа Телевизија, Државна лотарија на Македонија, допатува до Тетово. Поточно се наоѓаме на влезот од Тетово во еден преубав трговски центар кој што се вика Палма Мол. Зошто сме овде? Затоа што внатре во него има продажно место на Државна лотарија на Македонија. Друго нешто што е важно е дека знаете дека каде и да шетаме низ Македонија, никаде не одиме со празни раце. Напротив, подаруваме грепки. Прашање е сега кому денес ќе му ги подариме. Ајде, започнуваме со нашата потрага по нашиот среќен случаен минувач. Добар ден! Среќен ден! Дали имате 3 минутки време? Брзате, добро, нема проблем. Ќе најдеме некој што не брза. Голем е трговскиот. Во потрага сме по случаен минувач, од некоја страна кај да е ќе излезе. Добар ден. Добар ден. Среќен ден. Како сте? Добро. Дали може да се познаеме? Јас сум Искра. Јас сум Рами. Рами, дали имате 2-3 минутки да одвоите за нас? Не може ништо да изгубите, може само да добиете. 3 минутки. Рами, мило ми е. Еве, сега ќе ве види и Да извадим капата, зашто не се гледам. Зашто да не? Да. Рами, ние сме за прв пат во Тетово. Да. Зборувам за нашата екипа, не приватно, и прв пат сме во овој трговски центар. Знаете дека овде има продажно место на Државна лотарија на Македонија? Не знам. Да. Може. А дали сте во тек со нивните игри, дали знаете да изгребете некоја грепка, да уплатите лото? Немам среќа во. Тоа се вели дека досега не сте имале среќа, што значи не се знае. Дали може да се упатиме кон продажното место на Државна лотарија на Македонија? Ајде. Ајде. Ова што го држам јас во раката се седум грепки кои што ќе ви ги дадеме подоцна. Ќе ви ги подариме да си ги однесете дома со вас, кај вашето семејство или каде да сакате. А сега овде, пред очите на јавноста, заедно ќе изгребеме една грепка, да си ја испробате среќата. Ајде да видиме, да видиме. Денес е среда, постои некој верување дека среда е среќен ден. Дали вие имате забележано така или си имате вие друг ваш среќен ден? Па не, среда ми е најсреќен, пошто сум 12 часа на работа. Аха, хо, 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 поголема среќа од тоа здравје. Добро, сега малку разонода, малку уживање. Да ве запознам со Клаудија. Јас сум Рами. Клаудија. Клаудија, Рами не гребел до сега, така што ќе мора малку да му подобјасниме. Јас прво да прашам која грепка ќе му ја дадеме. Па може да пробам со милионер. Милионер. Ќе си одбере Рами сам. Милионер. Вака примамливо, нели? Ајрлија, така. Значи, Рами, ќе си одберете вие една од грепкиве. Ова ќе го. Да, нека биде, се надеваме дека ќе е добитна. Сега да ја прашам Клаудија дали има гребалче? Или не. Има. Има. Паричка, не одбиваме ни паричка. Ова ќе ја земем ако не. Е, сега, она колку што јас знам, Клаудија нека ме коригира ако не сум. Може да ми објасни малце таа. Така. Потребно да најдеш три исти износи. Три исти. Се греба цела грепка. Цела грепка. Да. Океј. Има и милионер, има и мега милионер. Милионер ќе биде. Така. Важно, Рами, еве, пред да почне да гребете, чисто како мотив, гледате овде што пишува, два пати по 10 милиони и осум по милионче. Тие се добивките. Тие, да, има и помали, ама ова е главното. Главното, да. Во случај да падне некој од милионче, што ќе направите со тие или не смееме да знаеме или уште немате 30 посто од тебе ќе ти ги дадам. Не, ја не. Лично вие вака што би испланирале? Па испланирам да, јас сум дедо на унучињата. А, да. Да се живи и здрави. Па да искористиме ваков среќен момент. Да, како се викаат, како се викаат внучињата, да ги поздравиме? Алина, Емелда, Деон, Диар и Ајредин. Да се живи и здрави и да се множат, така е. Фала многу. Е, сега, за толку многу внучиња, мора и некоја убава сума да. Ајде да видиме сега, да видиме. Ајде да видиме до каде сме. Дали имаме веќе две исти, па да знаеме на кој да се радуваме? Да видиме дали има. Ја мислим дека Има што? Чекај. Дека има или дека нема, што мислиме? Немам, ти реков, јас немам среќа. Не мора да значи, затоа што ова е само една грепка, внатре има седум, но еве нека провери Клаудија на компјутерот да видиме. Бројчето да го Да. И ќе ни Што вели? Имате 300 денара, да. 300 денара, не сте имале среќа. Дали знаете, Рами, дека тоа е всушност двојно од влогот? Една милионер грепка е 150 денари, вие веќе сте добиле 300 денари. 300 денари, да. Е, сега, имате опција. Сакате да си ги земете парите 300 денари, сакате две грепки, сакате една грепка и 150 денари си земете, како сакате, тоа си ваше. Две грепки ќе земам. Две грепки милионер. Да. Во ред. Ајде. Дали сакате тука да ги гребете или сакате си ги однесете со себе? Па сега да ги отвориме тука. Да ги отвориме тука. Ајде, тргнал денот. Си го продолживме времето, така, нели? Малку разонуда, рековте дека 12 часа работите денес. Ова ви е како пауза, брейк, интермецо. Ова една. И уште една. И уште една ова. Одлично. И супер што не видовме дека има. Да. Па вака поголема е радоста. Така? Добро, да. Сега добро почна. Сега веќе сте експерт. Да. Готово, така? Сега да ја повториме, одиме на следната. Нема да мрдам од тука. Се најдовте ново катче каде што ќе си имате разонуда. Мене, искрено да ви кажам, многу ми е забавно гребењето на грепки, да. Иако знаеме и на други места да се гребеме, тоа не е забавно, ова е навистина забавно. Да. Дали... Ова е интересно, и од тука имате освоено, имам ја еден колега. Стан доби од тука. Што убаво. Токму од ова наплатно место? Од ова наплатно. Од ова. Баш од тука. Одлично. Значи, не е возможно дека не е среќно местото, така? Да. Среќно место. Така. Тука одамна ова работа. Така. Да. И многу убав трговски. Ле, пак си доби 150 денари. Да отворим. Размислете си за тоа, да. Да. Да, за ова се. Размислете си. Одлично. Значи, како што реков, зијан не може да бидете. Може само да добиете. Ништо не вложувате, само добивате. Ајде да видиме и третава. Тука. А другото, ако сакате, однесете си ги со себе. Да, другата више. Да. Ќе дојде некој друг. Не, толку е за денес со вас сме, ама како што ви ветивме, 3-4 минути, сега ги продолживме на 6, да не претеруваме, така? Но да видиме, ако падне некој милионче, тогаш ќе се задржиме. Да, ќе се задржиме, нормално. Милионер, да. А, еве, милионер стана. Ама три треба да. Да. Два милионери има? Два милионери. Да. Сега третото не знаеме каде. Ќе видиме сега, да. Вака, ако продолжиме, може сите да ги поминеме. Пак 150. Пак 150. Дај ми грепки и више ќе прекинем јас, ќе дојде некој друг. Ќе си ги земете со вас, така? Да, ќе си ги земам со мене. Дајте му тогаш две грепки, нека си ги одбере. Да. Одлично. Е, овие две ќе ги земам. Одлично, ама чекајте, и тоа не се. Ова е, да, заедно во ковертот ќе си ги ставите. Ова се седум грепки, да, урбан стил. Ова е друго, овде ќе си гребете за скутер, електричен, безшумен. Да. Тука за скутер си гребиме, а тука си гребиме за парички, за парички, така? Да. Готово. Добро. Значи, ова се си е ваше и ова си го добивате. Е, па, само, фала многу, така, ова е за вас. Само затоа што застанавте и одвоивте 2 минутки за нас, поточно за Државна лотарија на Македонија. Сега го знаете местото точно каде е. Плюс и вас ве знаем. Ете така, гледате, уште си ги шириме и пријателствата и среќата, така. Фала ви многу, поздрав, ќе се видимо. Поздрав, убав ден, среќен ден, а ние сега се враќаме во студио.